Како што и вие истакнавте, помеѓу двете земји актуелно постојат блиски односи кои се рефлектираат и во самата економска соработка. Кога сме кај трговскиот, билатералниот трговски обем помеѓу нашите две земји, трговскиот обем се движи отприлика до 1 милијарда долари, кое сметаме дека е недоволно. Сметаме дека билатералниот трговски обем од 2 милијарди долари е реална цел која може да се достигне и знам дека и во двете страни има волја за да се развива обостраната трговија. Знаеме дека во земјава има голем број на турски инвеститори кои, според моите познавања, информации кои ги имам, нудат вработување за над 10.000 граѓани на оваа земја. Турските компании се присутни и во инфраструктурните проекти, а секако во оваа прилика би сакал да го потцртам фактот дека во одбранбената индустрија имаме развој на билатералната соработка, а фактот дека турската државна компанија од областа на одбранбената индустрија Аселсан отвори канцеларија во Скопје, која не е одговорна само за Северна Македонија, туку за целиот балкански регион, мислам дека е многу значајна прилика во насока на продлабочување на нашата соработка. Што се однесува до туризмот, морам да истакнам дека Северна Македонија има исклучително место за турските туристи, особено Скопје и многу други градови се многу слични, како нашите стари османлиски градови, како Бурса, Маниса и Амасија. Земјата и градот имаат огромни историски и културни богатства и со тоа земјата и градот и земјата стануваат туристичка атракција која привлекува се поголем број на туристи. Сметам дека билатералната економска соработка ќе продолжи да се развива и во иднина.